Наредната година Штип ќе прави нов проект за изградба на брана на Отиња. Постојните два не одговараат на моменталните услови и потреби, па потребно е ново современо решение. Јас ќе побарам средства од Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство за да изработиме физибилити студија и проект за браната. Димензиите на браната со околу 3 милиони, мислам, метри кубни вода е поголемиот тип и ќе испитаме таа можност да биде поголемиот тип на брана, да се сервисира, има канал кој што од Козијак некаде преку неколку други општини Шишиново, Блешево, мислам дека Карбинци иде на кај Штип од Подклочковичкиот регион. Имало канал кој што треба да ја полни браната со вода и кој што бил оштетен на еден дел и треба да се санира. Освен самата брана, проектот мора да предвиди и придружни објекти, се со цел тој дел од градот да прерасне во излетнички простор. И околу браната да можеме да изурбанизираме просторот, да не биде само гола брана со никакви содржини, туку да има инфраструктура, да може таму да се развие туризам, да се развијат некакви локали, ресторани, места за рекреација, спорт и забава. Цената на чинење на браната ќе зависи од типот и големината и истата ќе се знае по завршувањето на физибилити студијата и проектот. Најавите се дека парите ќе се обезбедат со учество на општината, но и со голема финансиска помош од државата. Една од опциите е и распишување на референдум за пренамена на средствата од самопридонесот. Станува збор за сума од 1,5 милион евра кои стојат на трезорска сметка. Инаку досега има изработено два проекта за брана на Отиња. Првиот е работен за време на СФРЈ и предвидува бетонска брана со складишен простор за тогашните комбинати. Вториот проект е земјана брана со насип, но истиот е отфрлен поради опасност од попуштање на насипот и опасност од излевање. Сегашните проекции се дека новиот проект треба да биде завршен во текот на 2018 година, а за почеток на градежните работи, освен пари, ќе се бара и поддршка како од граѓаните, така и од сите политички партии.